Советот на општина Битола на 66-тата седница расправаше по однос кварталниот извештај за извршувањето на буџетот на општината за првиот квартал за 2017 година. Според опозициските советници, реализацијата на буџетот е со ниска стапка, посебно во делот на капиталните инвестиции, каде што според нив недоволно е реализирано. Посебно се забележува на доста нискиот процент на реализираност по стапката на продадено земјиште за градба. Приходите се со реализација од цирка 13,71%. Подставките од приходната страна кои што ја покажуваат куповната моќ на битолчани, куповната моќ на фирмите во Битола, се со лоша, да не речам катастрофална реализација. Ќе набројам само неколку подставки кои што тоа го покажуваат. 731 117 приходи од продажба на општински имот, реализација 0%. 717 137 комунален надоместок за уредување на градежно земјиште, реализација 7,14%. 733 111 приходи од продажба на земјиште, реализација од 0,45%, да не речам 0%. Според советниците од владеачката коалиција, кога ќе се земе предвид извршувањето на буџетот во првите три месеци од годинава, може да се квалификува како успешно, со оглед на политичката криза која владееше во 2016 година на ниво на државата, но и неизвестноста со одржувањето на локалните избори. Навистина, процентот на извршување е понизок за разлика од минатата година, но тоа пред се се должи на фактот дека локалните избори требаше да се одржат во тој период. Се сеќаваме сите какви месеци беа тие, ако можеме да се сетиме, и имајќи го во предвид тој факт, слободно може да се каже дека првиот квартал беше предизборен период и сите објави за продажба беа стопирани и нормално е да се очекува намален процент на извршување на тие ставки. Во константно зголемување се и реализираните приходи од стопанството на ниво на општина, велат од владеачката коалиција. Кај даноците од доход имаме највисок процент на извршување во последните 4 години. Или во 2017 година имаме 4 милиони 860 илјади приходи на име на данок на доход, 2016 4 милиони 380 илјади, 2015 4 милиони 480 илјади, 2014 3 милиони 752 илјади. Или за милион и 100 повеќе реализирани приходи од 2014 година. Битолскиот совет наредната седница ја има веќе во понеделник, а на истата ќе се расправа за измена на распоредот на средствата на буџетот на општина Битола за 2017 година, како и за измена на одлуката за кофинансирање на општина Битола со цел аплицирање за реализација на подпроект за реставрирање и адаптирање на офицерски дом заедно со партерното уредување Битола.